Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Министерот за здравство, Венко Филипче, на денешната пресконференција истакна дека есенва може да се очекува нов бран на коронавирусот, пошто најави дека е можно повторно воведување на рестриктивни мерки. Почитувани граѓани, од анализите на епидемиолошките анкети на ново заразените, јасно може да се заклучи дека главната причина за зголемување на бројката се должи на непочитување на мерките, и тоа пред се групирање, семени, собери, прослави, свадби кои што се забранети и слични настани, но и генерално опуштање на граѓаните. Очигледно дека граѓаните заборавија на важноста за почитување на мерките и последиците кои ги сносиме сите од нивното непочитување. Летото е зад нас, а со тоа и стабилниот период кој што досега го имавме полека завршува, ризикот кој го носи есента е сериозен аларм, дека мора и натаму да делуваме за да го заштитиме и јавното здравје, но и здравствениот систем. И повторно ќе кажам, нема да дозволиме оние кои не ги почитуваат мерките да ги изложуваат на ризик критичните, ризични групи на граѓани, но и сите останати кои може да бидат жртви на вирусот, а видовме дека коронавирусот може да биде фатален буквално за секој еден од нас. Заради ова состојба веќе започнавме, а уште повеќе во следните денови ќе ги засилиме и контролите за спроведување на мерките и протоколите кои се веќе на сила. Сите инспекторати и институции кои се задолжени за спроведување на мерките интензивно ќе работат и апелирам состојбата да се развере многу сериозно. Апсолутно е недозволиво покрај сите најави за ризиците кои што го носи овој период сериозен дел од граѓаните и понатаму да не ги почитуваат и да ги прекршуваат мерките. Недозволиво е сериозен дел и од бизнисите, пред се во угостителскиот сектор, да не ги почитуваат превентивните мерки. Понатаму во тек се анализи и планови за воведување евентуално на нови мерки за спречување на понатамошното ширење на вирусот. Тука сакам да посочам дека наша стратегија и цел е навремено да воведеме мерки кои директно ќе влијаат на сузбивање на ширење на вирусот. Целта е да се избегнат евентуални рестрикции на движењето или мерки кои што повторно би ја закочиле економијата и целосно би не затвориле во нашите домови, но доколку тоа биде нужно, тоа секако дека ќе го направиме. Последните денови ќе информираме за новите мерки кои што се планираат, согласно стратегијата која што е развиена од Комисијата за заразни болести, а дел од мерките кои ги разгледуваме се задолжително носење на маска и на отворено, ограничување на бројот на лица по маси во угостителски објекти, ограничување на бројот на лица за групирање воопшто, силна контрола и казни за семејни прослави и прослави на затворено, прецизен протокол за работа на угостителските објекти на затворено, односно во однос на бројот на посетители, дистанцата на седење, евентуално намалување на капацитетот на јавниот превоз. Почитувани граѓани, иако во моментов вкупниот капацитет на болниците е во сосема добра состојба, еден од најголемите ризици беше и останува секако притисокот врз нашиот здравствен систем. Свесни дека повеќе од сигурно ќе се соочиме со есенски бран, ние уште на почетокот на летото го подготвуваме здравствениот систем, изголемуваме капацитетите на болниците, функционира системот на ротација на лекари и медицински сестри, но системот не може без граѓаните и нивната подршка. Сите се важни во овој процес, да ги почитуваме мерките, да не дозволиме да се преполнат болниците. Непочитувањето на мерките ќе значи оптеретени и изморени здравствени работници, кои заради големиот број на пациенти нема да можат да пружат соодветна нега и грижа. Да ги почитуваме мерките, бидејќи тоа значи истовремено и почит кон здравствените работници. Секој од нас мора да разбере сериозноста од тоа на што ни престои, мора да разбере дека непочитувањето на мерките ќе не одведе кон нови рестрикции, кои секако никој од нас не ги посакува.
може да одведе кон критично состојба во болниците, кон нова неизвестност на секое поле. Ова не смееме да го дозволиме, бидејќи ова ќе значи и доведување во прашање на економската стабилност на земјата, работните места, екзистенцијата. Сите знаеме какви штети предизвикува карантинот како мерка и врз економијата и врз моралот на граѓаните насекаде, не само кај нас. Можеме да го превенираме само со целосно и доследно држење до препораките и мерките. Од нас зависи каква есен ќе имаме. Од нас зависи како ќе го премостиме и овој бран. Во четврток вонредно крводарување поради недостаток на крвни единици од крвната група нулта позитив. Поради дефицит од крвната група нулта позитив на локално и државно ниво, во четврток 24 септември во кабинетот за трансфузиологија во Кавадарци ќе се спроведе вонредно крводарување. Од Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци ги повикуваат сите крводарители со оваа крвна група да се вклучат во акцијата. За сите крводарители се најавува и уште една крводарителска акција во вторник, 29 септември, во Домот на културата Иван Мазов Климе. Ова акција ќе се спроведе во периодот од 9 до 14 часот. Изгласани измените на законите за основно и средно, наставата ќе се одвива непречено и во време на вонредни услови. Собранието на Република Северна Македонија вчера вечерта ги изгласа измените на законите за средно и основно образование со кои се обезбедува непречено организирање на наставата во државата и во време на вонредни околности како што е случајот со пандемијата со COVID-19, велат од Министерството за образование и наука. Она што е важно да се напомене е дека со законските измени за прв пат во државата се овозможуваат исклучоци од редовниот воспитно-образовен процес и тоа во повеќе случаи, во услови кога има утврдена кризна состојба, прогласена епидемија, односно пандемија, пожари, поплави или други големи природни непогоди. Со законските измени се прават исклучоци во однос на започнувањето и завршувањето на учебната година за време на вонредни околности, така што учебната година може да започне и заврши во време различно од времето кога вообичаено започнува учебната година за што ќе одлучува владата. Во вонредни услови со овие законски измени наставата во основното и средното училиште ќе може да се организира со физичко присуство на учениците или на далечина со примена на средства за електронска комуникација. Според измените на законите, организирањето на наставата со физичко присуство на учениците ќе биде можно само ако се исполнети критериумите и условите согласно протоколите и планот за одржување на наставата за основните и средните училишта, донесени од владата. Измените на двата закона предвидуваат и наставниот час да трае пократко од 40 минути заради поголема заштита на учениците кои ќе следат настава со физичко присуство. Со законските измени е предвидено и можност за кратење на наставните денови во учебната година од 180 на најмалку до 100. Законските измени беа подготвени врз основа на студии од меѓународни организации, како што се Светската здравствена организација, Фондот за деца при Обединетите нации УНИЦЕФ, Меѓународната фондација на Црвениот крст и истражувања поврзани со COVID-19. Направените студии врз основа на статистичките податоци ја потенцираат важноста на локалната епидемиологија при одлучувањето за настава со физичко присуство, но исто така и одговорното и совесното применување на мерките за превенција од COVID-19 во училиштата. За успешно стартување на учебната година, владата веќе ги усвои протоколите и планот според кој во тек се подготовките во основните и средните училишта за почетокот на наставата од 1 октомври годинава, стои во сообщението од Министерството за образование и наука. Поради зорен зајав, грозјето скапува на нивите. Откупната цена во моментов е најниска откако се памети, обвини на пресконференцијата пратеникот од Кавадарци од ВМРО ДПМН Зоран Јованчев. Лозарите се излажани и изманипулирани од СДСМ и Зоран Заев лично. Грозјето скапува на нивите. Откупната цена во моментов е најниска од како се памти и истата изнесува мизерни 6 до 7 денари. Меѓутоа и по овие поценувачки цени милиони килограми грозје стои необрано, бидејќи владата подолг период не му пристапи на овој проблем посериозно. Потребни се итни мерки за да се превенира социјална катастрофа. Во таа насока
денеска до собранието, партеничката група од коалицијата Обнова за Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, ќе поднесе барање за надзорна расправа. Истата ќе се реализира со цел да се постигне консензус помеѓу сите засегнати чинители и да се достигне достоинствена цена за килограм грозје. На надзорната расправа ќе бидат повикани представници на Сдруженија на лозари од државата, представници на винариите и стручни лица од Факултетот за земјоделски науки и храна. Проценките на експертите се дека овогодинешната реколта веројатно од овогодинешната реколта веројатно нема да бидат откупени 60 милиони килограми винско грозје, што представува потфрлање од безмалку 40%. Од надлежните институции, освен лажните и несериозни ветувања и оптимистички најави, нема ниту еден релевантен податок. Класично потфрлање на целиот државен земјоделски систем, кој во било која подобро организирана аграрна земја не смее да се случи. Напоменуваме дека причините за хаосот во откупот на овогодинешната реколта се пред се во државните институции. Потребни се брзи чекори на делување. Грозјето не смее да остане на нивите. Кога во цел свет недостасува храна, срамота е во Македонија да се фрла на буниште, затоа што власта не може да помогне и да обезбеди пласма. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН смета за своја должност да делува со сите начини кои се расположливи, кога владата, која ги има сите механизми и пологи на власт, ги остава лозарите да патат. Решение мора да се најде. Дополнително, во идниот период, ќе отпочнеме процес на стручна расправа и од потребите за донесување на закон за лозарство, со кој детално ќе биде регулирана областа, ќе се гарантира заштитна откупна цена под која не може да се оди и ќе се регулира начинот на производство на насока на заштитните средства и препарати кои може да се употребуваат, а со цел добивање на поквалитетен краен производ. Четвртиот сет на економски мерки ќе бидат потаргетирани, рече на пресконференцијата денеска министерот за економија Крешник Бектеши и најави дека најверојатно до крајот на неделата ќе биде објавен и овој сет на економска помош. Прво и најприоритетно е во наредните 4 години преку мерките и програмите во рамки на Министерството за економија да работиме на отварање на нови работни места, што ќе значи намалување на невработеноста. Целта е таа да се намалува по 3% годишно, како што правевме и во изминатите 3 години. Во изминатите 2 години и пол, преку планот за економски раст, беа поддржени 268 компании, кои има вкупни инвестиции од 420 милиони евра. Планот за економски раст покажа дека компаниите инвестираат и вработуваат. А во наредните 4 години ќе продолжиме во ова насока преку дополнување и проширување на опфатот на компании, но истовремено и на опфатот на проекти. Како дел од проектите на кои ќе се фокусираме во наредниот период е олеснување на условите за водење бизнис. Во таа насока веќе е започната постапка за законски измени со кои се овозможува основање на фирма со минимален износ на основна главина од 1 евро. Со ова мерка граѓаните ќе имат можност да основат фирми со минимални трошоци и да ги реализираат своите идеи и бизнис планови преку ново отворените фирми. Исто така, работиме на создавање на регистар на парафискалните давачки. Со овој регистар ќе целиме преку реформи во институциите да ги намалиме парафискалните давачки до 75% и нивно нивелирање во согласност со големината на стопанските субјекти преку диалог со стопанските комори. За подршка на бизнисот во наредниот 4-годишен мандат ќе работиме на намалување на трошоците и административните процедури за добивање правна документација за потребите на
бизнисот. Документи од централен регистар, од царина, документација за учество на тендери и други државни институции. Потикнување на домашни и странски инвестиции и олеснување на процедурите за нивна реализација е наш приоритет. Во наредниот период, заедно со Министерството за финансии, ќе работиме на значително намалување на ограничувањата за основање на инвестициски фондови преку посебен закон за бизнис ангели и измени на законот за инвестициски фондови. Иновациите и новите технологии се иднината на развој на економиите. Во изминатите години почнавме да реализираме низа мерки за поддршка на иновациите. Веќе сме во завршна фаза во процесот на анализа и препораки за натамошно зајакнување на фондот за иновации и технолошки развој. Негова трансформација за да има резултати на долг рок. Во таа насока ќе продолжиме да инвестираме и во научно-технолошкиот парк, кој започна со операции во март 2019 година, со цел тој да биде целосно функционален во 2025 година. Целта на наредните 4 години е Република Северна Македонија да стане регионален акселератор за стартап, со што ќе станеме центар за развој на нови бизниси за млади предприемачи со потенцијал за брз раст. Со воведување на регионалниот акселератор во рок од 6 месеци од објавата на првиот повик, ќе се прошири опфатот на апликанти и на земите од Западен Балкан. Меѓу приоритетите за потикнување на иновативноста во земјата е и од македонското село. Да формираме стартап село или стартап village, кој ќе нуди можност за многу млади од земјава и странство да отворат бизнис без потреба од плаќање на режиски трошоци. И на крај, последно, но не најмалку важно, секако дека е енергетиката. Во изминатиот мандат направивме клучни реформи во енергетскиот сектор. Донесовме нов закон за енергетика, нов закон за енергетска ефикасност, но ја донесовме, ја усвоивме и стратегијата за енергетика на Северна Македонија до 2040 година. Трансформацијата на енергетскиот сектор со уште позасилено темпо ќе продолжи и во наредните 4 години. Нашата цел е во наредните 4 години да го спроведеме амбициозниот план до 2024 година над 50% од вкупната инсталирана електрична мощност во нашата држава да биде од обновливи извори на енергија. Наш приоритет ќе биде модернизација и трансформација на ТЕЦ Неготино во постројка која ќе користи природен газ и ќе обезбеди можности за зголемено земјоделско производство. Во претходниот мандат започевме со реализација на инвестиции во фотоволтаични електрани. Целта за овој мандат ќе биде да се зголеми капацитетот за дополнителни 400 мегавати фотоволтаични електрани во домашниот електроенергетски систем. Со тоа, веќе ние сме започнали процедури и сум убеден дека првите централи веќе ќе почнат со работа во текот на оваа година, имајќи во предвид дека веќе и во државно земјиште, и во приватно земјиште се завршени сите процедури и некои од компаниите веќе ги градат овие централи. Дополнително на тоа, во тек е јавниот повик и од страна на ЕСМ за фотонапонската централа од 100 мегавати во склоп на ТЕЦ Осломеј. Со мерката за финансиска помош од 14.500 динари повработен, за 3 месеци поддржани со околу 120.000 вработени и околу 20.000 компании, рече на пресконференцијата денеска портпаролот на СДСМ Костадин Костадинов. Владата која што ја предводи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија презеде ефикасни
и навремени мерки за помош на граѓаните, но секако и на економијата, во справување со последиците од коронавирусот. Благодарение на навремената реакција, во нашата држава се спасени стотици илјади работни места и помогнати се десетици илјади компании. Фактите, почитувани граѓани, тоа го потврдуваат. Само преку мерката за финансиска поддршка од 14.500 денари повработен во месеците април, мај и јуни, со 79,5 милиони евра подржани се околу 120 вработени лица и околу 20.000 компании. Ова, почитувани граѓани, не се само обични бројки. Ова не е само обична статистика. Ова се реални работни места во македонската економија. Покрај компаниите, финансиска поддршка добија и самостојните вршители на дејности. За месеците април, мај и јуни беа подржани близу 6.000 вршители на самостојни дејности, а вкупната поддршка изнесува над 4 милиони евра. Почитувани граѓани, во тек се подготовките на четвртиот пакет антикризни мерки, кој наскоро ќе биде презентиран и кој ќе донесе уште поголема поддршка за работниците, но и за компаниите. Продолжуваме уште повеќе и уште подобро за нашите граѓани, за нашата македонска економија. Препорака. Од утре да не се користи делницата Северен булевар Глишич поради изведување на градежни активности. Се препорачува до сите превозници и учесници во сообраќајот со тешки товарни возила, почнувајќи од утре 23 септември среда до 30 септември среда, да не го користат патниот правец од Северен булевар до Глишич, односно дел од улица Шишка поради изведување на завршни градежни активности за реконструкција на улицата. Сообраќајот ќе се одвива по една коловозна лента со наизменично пропуштање на возила, а тешките товарни возила дополнително го отежнуваат сообраќајот, особено возачите на трактори. Уште една препорака да се користат патните правци преку Росоман и Дреново за излез од градот. Се препорачува и до фирмите со седиште на улица Шишка своите потреби со тешки товарни возила да ги организираат по 20 часот, стои во препораката од кабинетот на градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски синоќа соопшти дека на седницата на Централниот комитет тој самиот побарал одржување на вонреден конгрес на кој тој не би се кандидирал за председател на партијата, но неговото барање било едногласно одбиено од членовите на Централниот комитет. Јас не бегам од моите принципи, затоа, иако до денешен ден не беше поднесена никаква иницијатива за вонреден конгрес, од страна на оние кои водат хајка врз мене, а целта е ВМРО-ДПМН, само така, служејќи му на заев, јас, на собствено дварање, поднесов предлог за свикување на вонреден конгрес, на кој што јас нема да се кандидирам. Централниот комитет, надвор од моето присуство, откако ја напуштив салата на која што се одржуваше седницата на самиот Централен комитет, ја одби едногласно, одби практично едногласно ова моја барање. И не се согласи со ваквиот предлог, а со тоа ми даде пол легитимитет да продолжам со раководењето на ВМРО-ДПМН. И јас, во име на тоа, им се заблагодарувам за укажаната доверба. Што за мене е обврска, да со уште посилно темпо продолжиме со рушењето на мафијата на власт. По продолжение, предложив нов состав на извршниот комитет. А новиот состав на извршниот комитет го сочинуваат следните. Подпредседателите Александар Николовски и Владимир Мисајловски. Членот Иван Иванов, поранешен пратеник од последниот, би рекол, пратенички состав пред да биде формиран новиот. Како членовите кои по функција се делат извршниот комитет согласно статутот, тоа е председателот на Унијата на млади сили, младиот Сергеј Попов, и координаторот на пратеничката група Никола Мицески. Останатите членови
на извршниот комитет се магистар Гордана Димитриевска Кочевска, која што беше заменик технички министер во Министерството за финансии. Доктор Шела Мизрахи, која што едно време беше технички министер за труд и социјала во владата. Магистар Стефан Андоновски, кој што до сега беше советник во мојот кабинет во партијата. Магистар Марија Андоновска, која што е докторант на стоматолошкиот факултет, наскоро доктор по науки. Доктор и пратеник во собранието Олга Лозановска, која што доаѓа од Битола. Понатаму, доктор Дафина Стојановска, која што и до сега беше член на изучниот комитет на партијата, инаку пратеник во парламентот. Професор доктор Вело Марковски. Професор доктор Трајко Славевски. Владимир Ѓорчев. Полковник Драган Ковачки. Коце Трајановски. Доктор Кирил Пецаков и Антонио Милошевски. Поради лични причини се повлече до сегашниот генерален секретар Игор Јанушев. Ја користам оваа прилика да му се заблагодарам за неговата работа, срдечно залагање и безпоштедна битка. Тој продолжува да придонесува и помага во ВМРО-ДПМНЕ. Во наредниот период, извршниот комитет ќе биде проширен и со нови членови. Нов генерален секретар, нов председател на Унијата на жени и нов председавач на Унијата на ветерани. ВМРО-ДПМНЕ е кичмата на македонизмот. И од тука, ВМРО-ДПМНЕ има една единствена цел, а тоа е победа над мафијата, неправдите и злото наречено власт на Зоран Заев. Јас сум сигурен дека тоа нема да биде едноставно. Ние немаме работа со политичка длабочина, ниту политичка мудрост, ниту со политичка ширина. Имаме работа со мафија. Мафија која што уценува. Мафија која што притиска. Мафија која што тепа неистомисленици. Мафија која што подкупува. И мафија која што е се, само не политичари. Вело Марковски јавно ги подкупуваше мерките за заштита од COVID-19 и ширеше страв во јавноста. Така наречените промени во извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ не се ништо, освен уште еден обичен обид на Христијан Мицковски да ја спаси својата фотелја во Белиот дворец. Реагира денеска од СДСМ. Почитувани граѓани, почитувани новинари, така наречените промени во извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ не се ништо друго, освен еден очаен обид на Христијан Мицковски да ја спаси својата фотелја во Белиот дворец. Во тоа му помага и неговиот ментор, избеганиот и осуден криминалец во Будимпешта, Никола Груевски. Меѓу така наречените освежувања во извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ е и Вело Марковски. Марковски ќе остане запаметен по непостојаните ставови во однос на коронавирусот и тоа што често пати јавно ги подкупуваше мерките и решенијата на Комисијата за заразни болести. Во јавни излагања, Марковски повикуваше да се заразат што повеќе луѓе со коронавирусот, зборуваше дека вирусот не е опасен и дека студенти по медицина ни светот намерно се заразувале со COVID-19. Еднаш велеше дека тешко ќе постигнеме колективен имунитет, а само по неколку недели зборуваше дека брзо ќе сме стигнеле до колективен имунитет. Со своето однесување, со подкупување на мерките и решенијата, Марковски внесуваше паника и вознемиреност во јавноста. Почитувани, во ВМРО-ДПМНЕ нема никакви промени. Раководството на партијата, предводено од Христијан Мицковски, е полно со деструктивни кадри, со поранешни докажани послушници на Груевски. Опозицијската партија не е мрната ниту милиметар од режимската матрица. Со ваква кадровска понуда, ВМРО-ДПМНЕ уште долго ќе остане опозиција. Граѓаните не сакаат нечесни, неискрени и деструктивни кадри и тоа го покажа и на изборите на 15. јули. Порака по повод 75 годишнината од основањето на Обединетите нации упати и председателот Стево Пендаровски. Почитувани пријатели, во 1945-та народите се обединија околу визијата да ги поштедат
идните поколенија од ужасот на војната. Тие ги поставија темелите на новиот меѓународен поредок, што во својата основа го стави и човекот, а не само државите и нивните алијанси. Во изминативе 75 години, Обединетите нации постигнаа многу. Како камен темелник на меѓународното право и мултилатералниот систем, организацијата ги обврзува своите членки да ги надминуваат споровите на мирен начин и да соработуваат за одржување на мирот и безбедноста. Обединетите нации превенираа бројни конфликти и ги ублажија последиците од многу хуманитарни кризи. Им помогнаа на многу народи преку самоопределување да го изодат патот до независност. Во изминатите децении, милиони луѓе беа извлечени од екстремна сиромаштија и заштитени од насилство. Преку универзалната декларација, меѓународните пактови и конвенции, Обединетите нации го потикнаа глобалното движење за право и слободи, за социјална правда и еднаквост. Ја зајакнаа отпорноста кон катастрофи и го мобилизираа светот во борбата со климатските промени. Формирањето на Обединетите нации е еден од најважните глобални проекти и постигнување на човештвото. Но нашата организација може да биде ефикасна онолку колку што државите членки ќе ѝ дозволат. Поради бројните препреки во нејзиното работење, во светот се уште има тензии и конфликти, милиони бегалци и мигранти, неконтролирана експлоатација на природата и повреди на човековото достоинство. Кон старите се придодадоа и нови акутни проблеми, како што се глобалниот тероризам, транснационалниот организиран криминал и дигиталната поделба. Годинава, состојбата е дополнително усложнета поради пандемијата на COVID-19. Покрај огромното страдање што го предизвикува, пандемијата ги разоткрива слабостите на нашиот меѓународен поредок и системските нееднаквости на нашиот свет. Ни остануваат само уште 10 години за да ги реализираме Агендата 2030 и Парискиот климатски договор. За да ги постигнеме целите за одржлив развој, ние мора истовремено да ги ублажиме економските и социјалните последици од пандемијата. А тоа можеме да го постигнеме само преку меѓународна соработка и глобална солидарност, зашто ни се необходни силни и ефективни Обединети нации, реформирани и прилагодени на новата реалност. Од својата независност до денес, Република Северна Македонија сведочеше и за придобивките, и за предизвиците на Обединетите нации. Од корисници на првата превентивна мисија, УМПРЕДЕП, самите станавме контрибутори на повеќе мировни мисии. Благодарение на Обединетите нации, решивме комплексен спор која забавуваше нашата интеграција во меѓународниот поредок. Ние ќе продолжиме во духот на мултилатерализмот да ги исполнуваме нашите меѓународни обврски и да ја поддржуваме работата на Обединетите нации и незините специализирани агенции. Јасно е дека само ако вложуваме во светската организација, ќе успееме да изградиме достоинствен свет. Ви благодарам. Со велосипеди и пешачење одбележан светскиот ден без автомобили во Кавадарци. Општинскиот сојуз на училишни спортови Кавадарци во координација со Општинското основно училиште Страшо Пинџур, Тошо Велков Пепето и гимназија Добри Даскалов со своји активности го одбележаа светскиот ден без автомобили. Спортско-рекреативните активности со пешачење и возење велосипед до споменикот на 12 ваташки младинци во Моклиште беа спроведени со целосно почитување на превентивните мерки за заштита од COVID-19. Со овој настан сакаме да се истакне важноста на здравите навики за живеење кај младите. Потребно е повеќе да се спортува и младите да бидат физички активни, рече председателот на Сојузот на училишни спортови, професор по физичко Милан Колев. Рекометарите на Тиквеш и освоија битола. Прва суперлигашка радост за Кавадарчани. По стартниот пораз во Скопје од Металурки, двете победи поред против Работнички и Младост, ракометарите на Еврофарм Пелистер 2 неочекувано загубија од Тиквеш со 29-30, полувреме 16-19 во рамките од четвртото коло на групата Б. Ова е прва победа за екипата на Томе Петревски по трите тесни порази. Тиквеш многу подобро го отвори дуелот, домашната одбрана не функционираше и Јанчев немилосрдно ја полнеше мрежата на домакинот. Уште во првите минути Јович повика минута одмор. Играта во напад Еврофарм Пелистер 2 ја консолидира. Јован Талевски и Дрогришки
погодуваа, но одбраната примаше серија на голови. Така Стракиња Симич во серија на голови, последниот со звукот на сирената, ја однесе својата екипа со 16-19 на крајот од првиот дел. Маријан Велков на голот одлично го почна и вториот дел. Кавадарчани одржуваа 3-4 разлика и во збркана игра на многу грешки, Еврофарм Пелистер 2 беше тимот кој повеќе правеше неизнудени грешки. Симики ја водеше својата екипа, а Велков бранеше што може и не може, па Јович повика тајм-аут. Пелистерци не реализираа седмерец, преку Јован Талески фрлија неколку топки во аут со човек повеќе и Петрески повика минута одмор на 5 минути до крајот. Со рискантна игра, но со евидентен недостаток на левичар на десен бек, домашната екипа се обиде да се врати во надпреварот. Младиот голман Бардаковски одбрани седмереци Зицер, возвратија Стефан Талевски и Дарио Петровски, резултатот беше израмнет на една минута до крајот. Тогаш на сцена стапи Симиќ со индивидуален потек и гол за 29-30. Во последниот напад Кавадарчани се одбранија и заслужено слават минимална победа. Во екипата на Еврофарм Пелистер 2 се истакна Јован Талевски со 8 и Стефан Талевски со 7 гола, а кај Кавадарчани најефикасни беа Симиќ со 11 и Јанев со 8 погодоци. Многу заслуга за триумфот имаше и голманот Велков со серија на интервенции. Веќе в петок, во петото коло, младиот битолски тим има директен дуел за место во плейофот во Скопје против Бутел, а Тиквеш во Јасмин го пречекува Прилеп. Денеска започнува есента и ќе трае 90 дена. Есента започнува во 3 часот и 30 минути попладне и се случува рамноденицата, пошто деновите стануваат пократки. Есента трае до 21 декември, кога започнува зимата. Есента започнува денес на северната хемисфера. Во исто време за жителите на јужната хемисфера започнува пролетта. Есента трае 90 дена до 21 декември, кога започнува зимата. Метеоролозите објавија долгорочна прогноза за есента во Европа. Сушата погоди многу области во текот на летото, но доаѓаат дождови и постудено време. Неколку земји би можеле да се соочат со обичаеното време со бури. Историски активната сезона на урагани во Атлантикот во 2020 година може да се најде во насловните страници на Северна Америка порано отколку во Европа, но зголемениот број на тропски системи значи и поголеми шанси тие системи да се движат преку Атлантикот и да ја погодат Западна Европа како тропска бура. Во Централна и Југоисточна Европа промената во средината на есента ќе донесе на некои места речиси зимско сметање на времето. Промената на моделот во средината на есента ќе донесе бурно и постудено време во Централна и Југоисточна Европа. Ова ќе донесе надпросечни врнежи од снег во повисоките области на Алпите и ски центрите. Тоа може да значи порано започнување на ски сезоната на некои дестинации, особено во централниот дел на Алпите. Во долините на внатрешноста на Балканот и Северна Украина може да има штета доколку се случи умерена акумулација на снег додека лисијата се уште се на дрвијата. Како што доаѓа посуво време, ни Северна Европа, заканата од студ ќе се појави во Полска, Германија, па дури и во Источна Франција. Ова може да доведе до малку подпросечни температури во Германија и особено во Полска, велат метеоролозите. А со доаѓањето на студен воздух, заканата од зимско време ќе се врати во некои области. Времето утре, променливо облачно со сончеви периоди. Попладне ќе има услови за појава на локален дожд и ретки грабежи. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Температурата ќе достигне до 28 степени. Вие бевте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер!